Реконструирани се сводовите и ѕидовите со лежиштата за седишта во источниот дел од гледалиштето на Античкиот театар во Стоби. Во изминатиот период се работеше на конзервација и реставрација на овој дел од гледалиштето. Античкиот театар ќе добие нов лик. Употребени се автентични материјали, како што е локалниот песочник откриен при истражувањата и нов малтер врз база на вар. Во делот на конзервацијата на театарот, на Античкиот театар овде, можевме да видиме дека целосно е завршена конзервацијата на источниот дел од гледалиштето, така да веќе следи фазата на објавување на тендер за добивање на фирма која што ќе ги постави мермерните плочи. Исто така се е извршено и истражување на централниот коридор. Во текот на оваа година ќе се изврши реконструкција и на останатиот дел од гледалиштето. Поради сложеноста на работите, процесот ќе трае подолго, велат од Министерството за култура. Според планот, мермерните плочи ќе бидат извадени, пошто ќе следи нивна конзервација, а потоа повторно ќе бидат вратени на своето место. Се планира да се започне со истражување на горниот дел од гледалиштето, така да ќе направиме и некоја динамика околу конзервација на другиот дел од гледалиштето, каде што имаме ние мермерни плочи, но поради долгото траење, како што кажа директорката, ќе треба тие да се извадат, да се направи конзервација и повторно да се вратат. Така да има одредена динамика која што ќе ја следиме во овој нареден период, се со цел да и театарот се стави во целосна функција со источниот, се разбира, дел. Од Министерството за култура најавија дека ќе биде извршена реконструкција и на објектот Стара железничка станица. Таму ќе работи кафетерија и лапидариум. Со ова дополнително ќе се влијае на зголемување на бројот на посетители на археолошкиот локалитет, но во исто време и на зголемување на сопствените приходи на Националната установа Стоби.